Ви благодарам уште еднаш за појаснувањето. ДИК нема никакви допирни точки со правилникот за платено политичко рекламирање на АВМУ, потенцираа денеска од комисијата по толкувањата од засегнатите субјекти дека и тие имаат вина за непринципиелното определување на времето и средствата за рекламирање на политичките партии. Појаснија дека заедно со АВМУ, ДКСК и ДЗР имаат испратено писмо до собранието во врска со примената на изборниот законник поврзано со ова прашање, за кое тврда дека во законот има нејаснотии, но надлежноста не е нивна. Ние немаме согласно закон никакви надлежности за правилникот на друга институција која е надлежна согласно незините законски обврски. Ние се имаме обратено писмено до собранието за евентуални, доколку собранието смета, за евентуални појаснувања, толкувања во врска со примената или евентуално измени на законот. Меѓутоа, повторно ќе кажам, тоа не е работа на Државната изборна комисија, тоа е работа на собранието како надлежна институција за измени, дополнување или евентуални толкувања на законот. Членовите на ДИК денеска го донесоа и стандардното упатство за гласање во кој стои дека гласањето е лично, избирачите гласаат само еднаш, а ќе се идентификуваат со лична карта или со пасош и ќе бидат проверувани со апаратите за биометриска идентификација со десниот показалец. Ке можат да гласаат и лица чија важност на документите им истекла од денот на распишување на изборите до 19 октомври. На гласачките ливчиња ќе се става печат пред да им бидат дадени на гласачите. Гласањето се врши самостојно, тајно затпаравано со пенкалово сина боја, а потоа ливчињата по 4 за градот Скопје, по 2 за другите 80 општини, се ставаат во посебни гласачки кутии. Забрането е групно, семејно или гласање за друг, фотографирање на избирачкото место и носење на оружје на гласачкото место. Доколку гласачот има потреба од помош при гласањето, тоа ќе му биде овозможено, но тој сам треба да ја искаже својата волја. Акредитирани се уште 5 странски и 4 домашни наблюдувачи. 3 побара амбасадата на Швајцарија, 2 Врховниот изборен совет на Турција и 4 домашната Евротинг. Рокот за поднесување на барања за наблюдување истекува утре. Досега се акредитирани 74 домашни наблюдувачи и 110 меѓународни владини и невладини организации.